Во партнерство со Евротинк, испитувањето на јавното мислење за одредени точки што се секако од јавен интерес, а и во интерес на Фондацијата Фридрих Еберт, направена оваа анкета и за нас најважно е тоа што земјата оди во позитивна насока во однос на ставовите за влез во ЕУ. Се забележува од последните неколку години ова е највисокиот процент кој што гласале за влез во ЕУ. Тоа е 70%. И за нас особено е важно што дел од, голем дел, повеќе од половината од испитаниците гледаат дека за скоро време Македонија би влегла во ЕУ, односно тоа се шансите и оптимистички се гледа кон влегувањето во ЕУ. Во однос на целокупната анкета ќе забележите некои информации кои што навистина ќе бидат интересни и за самите претставници од владата и за самите граѓани кои што ќе следат оваа анкета, односно во дел од прашањето каде што во Грција, ако испитаниците сметаат дека најголемиот непријател на Грција е Турција, кај нас, односно во Македонија, испитаниците кажуваат дека Турција е најпријателски расположената земја. Позитивен е фактот што Грците не сметаат дека Македонија е непријателски настроена земја. И тоа се одредени моменти на кои што ние треба да градиме уште поголеми платформи, пошироки платформи. Фондацијата Фридрих Еберт има канцеларии и во Скопје, и во Атина. И за нас е особено важно да успееме од еден одреден начин да ги споиме и граѓанското општество, и академската фела, и сите прогресивни фактори, кои што ќе можат да дадат свој придонес кон позитивниот напредок меѓу двете земји. Во текот на целата презентација ќе можеме да коментираме сите во однос на одредени крос-табулации на анкетата, но секако дека и од вас било какви прашања за оваа анкета ќе бидат добредојдени. Да напоменеме исто дека дел од прашањата кои што беа во оваа анкета се искористени од испитувањето на јавното мислење во Грција, кое што е спроведено, меѓу другите, една од организациите кои што го има спроведено тоа испитување е и Елиамап, организација која што е еден водечките think tankoви во Грција и во Европа. И особено интересно да се споредат тие резултати, како Грците и како Македонците ги гледаат тие одредени одговори на овие прашања.